23-годишно момче од Кавадарци загина во тешка сообраќајна незгода што се случи рано утрово на источниот влез на Велес. Младиот возач на камион Сканија падна во провалија од десетина метри. Возејќи по удолницата, од засега непознати причини, изгубил контрола над товарното возило. Не се знае дали самиот скокнал во обид да се спаси или пак му се отворила вратата и паднал. На ова не се сеќава ниту сопатникот, кој за среќа помина без повреди. Заедно со него што патувал и тој во моментот не може да потврди како се случило се, дали самиот скокнал од возилото или од ударот излетал, истрагата е во тек. Овие информации ќе ги добиеме од обвинителство по завршувањето на целосната истрага. Нејасни се причините зошто дошло до сообраќајната незгода, но најверојатно настанал проблем на спојот на кабината со задниот дел од камионот. Предниот дел на Сканијата се извртел во спротивен правец и запрел на работ на провалијата. Тројца пожарникари го извлекле момчето оттаму, а веднаш интервенирала и итната медицинска помош. Се симнаа во провалијата што беше 15 метра, значи помогнаа со носилка да ја извлечат жртвата на пристапачно место каде што го превземаа брзата помош, односно персоналот, докторите и шоферот, за да го пренесат до најбрзо што можевме го доставивме до нив и они го пренесоа у болницата. Возачот со тешки телесни повреди е пренесен во велешката болница. Извршена му е реанимација, но по кратко им подлегнал на повредите. Увид на местото извршија надлежен јавен обвинител и екипа на велешката полиција. Истрагата на надлежните треба да покаже кои се причините поради кои дојде до сообраќајната незгода во која настрада младиот кавадарчанец.